Изградбата на објектот каде што треба да биде сместен Центарот за стари лица во Штип ставен под знак прашалник. Штипското здружение на пензионери повеќе нема пари да ја доврши зградата. Средствата во висина од околу половина милион евра со кои располагаше здружението се потрошени за досегашните градежни активности. Не може таа така да стое отворено и на забо на времето, таа ќе се распадне, бидејќи средства ние немаме. Тоа се до тука, до тај степен што е објектот, тоа се лично средства на Здружението на пензионери Штип. За целосно завршување на објектот и пуштање во употреба, според калкулациите се потребни околу 1,5 милиони евра. Пензионерите очекуваат помош од ресорното министерство или да се изнајде инвеститор со кој ќе склучат договор за партнерство. Ние до сега практички тука некаде 35-40% би требало да имаме. Па и натаму, како ќе тражиме средства вамо тамо, да можеме тај дом да го онедеме, бидејќи интересот, дури се јавуваат наши пензионери, членове, сакат да аплицират, молби да достават. Изградбата на старечкиот дом стартуваше во 2013 година и според тогашните најави, објектот првите станари требаше да ги прими на почетокот од 2016. Целосната реализација на проектот чини 45 милиони денари.